И покрај релативно студеното и врнежливо време, земјоделците деновиве го фаќаат последниот воз за сеидба на оризовата култура. Земјоделските стручњаци проценуваат дека околу 15% од површините се уште не се посејани, што представува доцнење, односно пробивање на оптималниот рок 15 мај. Последиците од задоцнетата сеидба може да ги намалат приносите и да доведат до задоцнета жетва на есен. Па сепак, оризопроизводителите во Кочанско се надеваат дека топлото лето ќе забрза вегетацијата и ќе ги санира последиците таму каде што има задоцнување. Во однос на другите години, оваа година можеме да се пофалиме дека на време во оптималниот рок ќе завршена сеидбата на оризот. Тоа допринесе заради тоа што оваа година одводните канали на време ги бе ископани од страна на водостопанското предпријатие и го спазивме рокот на сеидба на ориз. Но овај дел, кочанскиот дел, кај што јас имам, кај што се моите површини, сетиот ориз е посеен и сега многу ни помогна што беа ни каналите меѓу време. Одводните канали ни беа ископани оваа година како никогаш до сега и немаме штета нити од водите што паднаа малку повеќе од колку што требаше. Земјоделците се жалат дека водните заедници не се на потребното ниво во екот на сидбената кампања и дека водарите не стигнуваат квалитетно да ја распределат водата што создава нервози. Во нашето подрачје имаме недостаток на вододелители. Порано беа на оваа истата површина по 6 стални вододелители и зимавме времени повремено. Ова година нова површина, што ви ја спомна пред малку, 537 хектари са оризова површина, ги покриват само двајца вододелители. Меѓу водокорисниците настануват недоразбирања само ради тоа што сега за сега недостаток на вододелители имаме во подрачјето. Иако ги добија средствата од субвенциите, земјоделците се жалат дека им недостигаат средства за заштита на оризот од плевели и болести. При тоа ја истакнуваат високата цена на пестицидите и спорната ефикасност. Инаку во производствениот регион пролетва ќе се посејат околу 4500 хектари, што е приближно еднакво на минатогодишното ниво.